Здраво, здраво, се вклучуваме од профилот на каросерија.мк во брендот Autolux со салон во Скопје. Денешното вклучување е по повод објаснување како да си нарачувате сами на нашата веб страна каросерија.мк. Каросерија.мк е веб страна за каросериски делови за автомобили и може да пронајдете преку 350.000 делови на нашата веб страна каросерија.мк. За да нарачате некаков производ на каросерија.мк имате два начини. Првиот начин е да се најавите на нашиот профил, тоест да направите регистрација со „Регистрирај се“, тоа е премногу едноставно. Значи, кога ќе кликнете на копчето „Регистрирај се“, си оставате ваши податоци, име, презиме, имейл адреса, лозинка, си бирате град, поштенски број, адреса и оставате друг телефонски број. Тоест, го оставате вашиот телефонски број, ги прифаќате сите услови и притискате на „Регистрирај се“. Сите оние што ќе се регистрираат на нашата веб страна каросерија.мк автоматски добиваат 10% попуст на нивниот профил. Откако ќе се регистрирате, можете да појдете и да го изберете вашето возило, тоест да го изберете возилото за кое што сакате да нарачате делови. Тоа е првиот начин. Вториот начин е со директно барате, го избирате вашето возило, тоест делови за вашето возило, и на крајот одете во кошничка. Сега ќе ви претставам, тоест ќе ви покажам како да го правите тоа. Значи, за да изберете возило, можете од овде изберете бренд или директно одоздола да го селектирате брендот на возилото, но сега ќе ви покажам за Volkswagen Golf 5. Бираме Volkswagen, го бараме возилото или од овде едноставно го бираме Volkswagen. Golf, потоа бираме годината. Golf 5 од 2004 до 2008 година. Овде имаме повеќе категории: топки заменувачи, боди партс, осветлување, огледала, капаци за мотор, електрични делови, регулирачи за прозор, амортизери за хауба, картери, куки, систем делови, паркинг сензори, резервоар за гориво и нивни делови и така натака. Значи, сега ќе појдам во категоријата Body Parts и ќе кликнам на „Видете ги сите боди делови“ и каталогот е веднаш овде. Значи, имаме задни крила, дизни за миење на фарови, лајсни на вратите, прагови, лев, десен. Еве ги крилата. Држач за преден капак, стега за предно крило, предна лајсна, лајсни за напреден браник, за заден браник, капачиња за браници исто така, решетки кај халогенки, на различен тип на решетки, оние со кети и браник, со стандарден браник, со дупка за халогенка, без дупка за халогенка. Како што може да приметите, кај некои има различни цени, тоест, еве, на пример, оваа лајсна за преден браник ја има во две цени, поевтина и поскапа, меѓутоа разликата е во тоа што едната лајсна доаѓа за 4 до 6 работни дена, а поевтината доаѓа за 6 до 8 работни дена. Значи, вие си избирате дали сакате веднаш или ќе чекате малку повеќе. Ако чекате повеќе, цената е поевтина. Еве, ова ќе ја додадам во кошничка. Ќе додадам неколку работи во кошничка со притискање на „Купи сега“, и кога ќе притиснете на „Сметка“, тоа автоматски ја додава во кошничката. Ако сакате да продолжите, се враќате назад во продавница и продолжувате со избирање на повеќе делови. Еве, ќе додадем уште нешто друго. Еве, на пример, стега за преден браник. Треба секогаш да си изберете која страна е. Овде на сликичката ви покажува дали е од шоферска или од совозачка. Еве, тоа ќе го ставиме во кошничка и ќе продолжиме понатаму. На пример, сега ќе притиснеме осветлување. Видете ги сите осветлувања, имате фарови, затемнети, светли, најразлични типови на фарови. Си го наоѓате вашиот тип на фар. Си го ставате во кошничка или халогенка, без разлика што и да е. Купи сега. Доколку е тоа тоа, одите на сметка, доколку сакате уште нешто, одите назад во продавница и продолжувате со пребарување. Еве, ќе одиме во категорија огледала. Видете ги сите. Овде имаме ретровизори, каде што можеме да избереме дали е електричен, дали е рачен ретровизорот. Ова е за цели ретровизори. На пример, можеби сакате, ако ви е скршено само огледалото, си бирате само огледалце. Еве, стакло за ретровизор. Притискате на купи сега, назад во продавница се враќате, одите во друга категорија, на пример, капаци за мотор и околу мотор. Ви треба, да кажеме, капак под мотор и предно лево подкрило. На сликата можете да видите дали е тој капак. Ако ќе кликнете на види го продуктот, одоздола се и оригиналните кодови за тој капак. Притискате на купи сега, назад кон продавница и бирате некоја друга категорија, да кажеме амортизери за халба или за багажник. Еве, амортизер за предна халба, 4 до 6 работни дена ви е 713 денари, 6 до 8 работни дена ви е 576 денари. Кога ќе кликнете на купи сега, имате можност да изберете, да кажеме, две бројки и пак одите назад во продавница за да продолжите да си бирате други работи. Има и вакви куки, можете и тоа да го додадете во продавница, во сметка. Топки заменувачи, можете да си порачате и цели топки, тоест шалтери. Си бирате со колку брзини е. Имате слика како сето тоа изгледа. Доколку сте го направиле вашиот избор и сакате веднаш ова да го нарачате сега, одите во сметка и овде оставате ваш мејл, име, презиме, телефонски број и поштата. Начин на плаќање, единствен начин на плаќање е оставен при подигање. Значи, можете да си изберете да го подигнете во нашиот салон во Скопје, во Автолукс, или да ви го испратиме по пошта. Доколку сте фирма и сакате сето ова да биде на фактура, избирате дека сакате на фактура, го кликате дали сте автосервис, продавница за автоделови или друго некое, да кажеме, правно лице, без разлика, си го пишувате даночниот број на фирмата, името на фирмата, одговорно лице, адреса на фирма и притискате пак нарачај. Откако ќе притиснете нарачај, кај нас ќе дојде нарачката, ние ќе ја примаме. Некој од нашите колеги ќе ве побара на телефон да ве праша дали сте сигурни за нарачката уште еднаш и тогаш ви изготвуваме фактура. Тоест, профактура ви ја испраќаме на мејл, откако ќе ја имаме уплатата, деловите ви ги праќаме по карго или можете да си ги подигнете од нашиот салон. Ова беше едно кратко вклучување, на чиста кратка информација како може да нарачувате на нашата веб страна преку компјутер. Во наредните денови ќе ви покажеме како тоа можете да го правите и од вашиот мобилен телефон. Поздрав! Чао, чао!